родени да исчезнат. Ги нема, но не се заборавени. Семејството Шабанов трага по своето чедо. Го виделе живо, а родилиштето го прогласило за мртво. Само знам дека два сина добив, а едно си донесе. Ниту тело, ниту гроб. Нема доказ за смртта. Ако е живо, нека ми врата детето. Ако е мртво, да изнам ба. Сомнеш ли вистина? Колкава е цената на едно дете? Мафијашите што работат во Министерството за труд и социјала им барале значи митон од 10, 15, 25 илјади евра. Прогласени за мртви, а се уште живи. Стотици деца на Балканот се продаваат ден по раѓањето. Код истражува. Кој е патот да се усреки едно сираче? Понеделник, 20 часот.